Драги мои близнаци, за вас со знак и подзнак што треба да слушнете во овој момент. Драги мои близнаци, се надевам дека тарот картите ќе го доловат моментот кој што е битен за вас и дека ќе слушнете она што и треба да слушнете за некој од вас и да превземете некоја акција или пак енергија која што ќе биде достапна за вас. Ајде да видиме тарот картите што ќе ви порачаат за вас, драги мои близнаци. Доколку во претходниот период сте биле во енергија на болест, слабост, исцрпеност, енергија да сте биле во можност за некој крај или пак да сте донеле одлука за некоја трансформација која што ќе ви буди нов почеток, сте размислувале преку слабоста ваша, неенергичноста и вашата болка кој што сте ја доживеале во претходниот период, за некој од вас ќе значи дека токму сега ја доживувате, а за други пак од вас ќе значи дека токму некој е болен во вашата енергија, во вашето присуство, е да доживее една трансформативна енергија или пак нов почеток, нов стабилен почеток, каде што ќе треба да бидете во вера, мудрост и морал. Енергија да свештеникот ви донесе морална верба, каде што и ќе доживеете една огромна мудрост преку оваа трансформација, која што ви носи енергија за нов почеток, а доколку ја добиете или пак сте во енергија да се осеќате исцрпено и слабо, да сте болни, да сте вистински болни, да сте медицински болни, ве очекува еден крај на оваа болест, една огромна трансформација и еден нов почеток, но секогаш да имате вера, мудрост и морал во себе, да носите една огромна верба во универзумот, кој што ви вели вашата тајна, која што ја носите во себе, секогаш да биде во енергија тајна, да биде скриена, да биде мистерична, да биде неоткриена, но ќе биде за некој од вас откриена, затоа што вие ја губите вашата енергичност и сте слаби во донесување за битни и важни одлуки во вашиот сегментен живот поради болест или пак енергија која што вас ви створила болест поради некоја тајна и мистерија што не сте можеле и да откриете. Совет за вас, драги мои близнаци, е да ја симнете вашата стара кожа. Значи, да ја симнете вашата стара енергија, да ја симнете вашиот стар начин на размислување и на вашата стара енергичност и да започнете една нова енергија, да превземете една нова енергија од универзумот која ви ја подарува, за да бидете во можност да донесете битни и важни одлуки по повод вас сами, некоја тајна која што е од друга персона добиена према вас, која што вечно се таела, а вие сте ја откриле. Енергија да ја симнете старата змиена кожа, енергија да некому ја симнете неговата змиена кожа и ја дознаете правата вистина, за да можете да се трансформирате и да добиете нов почеток во вашиот сегментен живот. Драги мои близнаци, ова беа исчитувања за вас од Тарот картите. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!